Има доста судии што ги кријат делата во фиоки. Тоа е тежок криминал, ќе зборуваме и за судите малце, тежок криминал. Така да штом делата застарат, не дека само не одат по затвори, туку си ги задржуваат украдените милиарди, милиони на еден законски начин, бидејќи законот беше променет во собрание. Тоа е на еден легален начин. Го криминализираа криминалот, поточно ги ослободија криминалците, политичарите, функционерите. Значи, затоа демократи предлагаат да не застаруваат делата, да се донесе закон, кривичниот криминален закон итно да се промени. И да неколку точки ќе спомнам најважни, да не застаруваат повеќе делата на политичарите, функционерите, криминалци. Да не се амнистира, да не може никој, ни претседателот на Македонија, ни собрание да ги амнистира политичарите, функционерите, криминалци. Казните да бидат од 10 до доживотен затвор. Зошто? Затоа што ако сте вие премиер, пратеник и почнувате да крадите, да уништувате, а сте се заколнале дека ќе работите за доброто на народот.